Здраво на сите. Се на кратко ќе го разгледаме новиот модул на екскурзии. Празнични патувања, кои претходно се работеа низ делот аранжмани, меѓутоа развивме нов модул со цел да имаме подобра прегледност. Ги букираме во делот екскурзии и букирање, каде имаме преглед на сите екскурзии, по датите кои се одвиваат, следиме максимум број на лица, колку патници имаме пријавени, колку имаме достапни. Тука конкретно се работи, станува збор за истата екскурзија, меѓутоа која се одвива во различни дати. Гледате, на првиот термин имаме стоп сел на 20 патници, на вториот на 30. Процесот на резервација е доста едноставен, идеме на полето резервирај, ги гледаме, нели, општите параметри. Додади возрасен, доколку е постоечки патник, можеме да одбереме постоечки патник. Ако сакаме нов возрасен или дете, додаваме. На наредниот чекор имаме пресметка. Попуст или доплата, доколку сакаме да внесеме, внесуваме која е уплатата за самата екскурзија, да речеме дека уплатата е 20.000 денари. Патниците автоматски се додаваат во патна листа и во листа на соби, планот, деталите, одиме на резервирај, системот ни генерира договор и уплатница, ги одзема местата во достапни повеќе патници и можеме истите резервации да ги прегледаме низ делот екскурзии и резервации, каде што можеме да користиме дополнителни филтри и каде што ги правиме, нели, самиве доплати. Доколку одиме тука, гледаме колку треба да се доплати. Доколку одиме на ова поле, ги гледаме општите информации за екскурзијата и доколку сакаме да направиме одредени уредувања, тоа се прави од истата страна. Во следното видео ќе објасниме како се подесуваат екскурзиите. Ви благодарам.